Со пригодна свеченост, денес во Националната установа Библиотека Кочо Рацин од Тетово беше одбележан 5 мај, Денот на македонскиот јазик. Одбележувањето започна со читање реферат за македонскиот јазик низ историјата, па се до неговото воведување како официјален јазик во Македонија. Продолжи со рецитација на песната „Родниот јазик е бисерен ѓердан“ од поетот Видое Подгорец. Ученици од Основното училиште „Гоце Делчев“ од Тетово пак, во рамки на свеченоста ги прочитаа своите лични поетски творби посветени на македонскиот јазик и неговото значење. Учениците од петто одделение од Основното училиште во Гоце Делчев во Тетово беа учесници на настан кој што го организира Градската библиотека „Кочо Рацин“ од Тетово. На овој настан, кој што беше мощне свечен и на достоинствен начин се одбележа, учениците имаа напишано лични творби, кои што беа на тема македонски јазик и словенски просветители и се претставија со нивните лични творби. Во овие творби тие ги искажаа своите длабоки чувства кон македонскиот јазик, но исто така испратија и порака дека треба македонскиот јазик да го чуваме и да го негуваме, а тоа можеме да го направиме преку пишување на македонски јазик, и тоа да пишуваме на кирилица, со почитување на правописните правила, со читање на македонски јазик и со творење. На тој начин и ќе го богатиме нашиот јазик и ќе можеме да го оставиме на идните поколенија. На наставниците ментори и учесници во организацијата на денешното одбележување на Денот на македонскиот јазик во Тетовската библиотека им беа доделени пригодни награди.